Двете тетовски женски фудбалски екипи, Љуботен и Шкендија, забележаа победи во шестото првенствено коло од Првата женска фудбалска лига на Македонија. Посебно значајна е победата на фудбалерките на Љуботен, кои го совладаа директниот конкурент за шампионската титула Тиверија со минимални 1:0. Единствениот погодок на мечот беше дело на бразилската интернационалка Лулу од пенал во 66-тата минута. После тој шок у Каменица 96-ти минут, денеска рехабилитација комплетна. Со двата кандидати за шампионската титула на гости со Каменица освоивме бод и денеска три бода. Се враќаме по киксот во Скопје во игра за шампионската титула и тоа е најбитно. Девојките, овие два натпревари, изгинаа на терен и заслужија, покажаа зошто се тука и зошто се амбициите на клубот шампионски. Благодарност до сите нив и се спремаме за понатака. Искрено задоволни сме од претходната утакмица што добивме бод во гости со Каменица и се надевавме дека ќе ја добиеме и оваа и така испадна. Значи, овие три бода за нас се многу значат и се надевам дека ќе продолжиме со ова темпо, пошто имаме и пред нас уште многу утакмици, да не се опуштаме и се надевам дека ќе биде добар резултат. Значајна победа забележаа и фудбалерките на Шкендија против конкурентот за опстанок Атлетико од Битола со убедливи 7:1. Вистинско гол шоу на овој натпревар имаше Хава Мустафа, која дури пет пати се запиша во листата на стрелците, додека и Мери и Лимани стрелаа по еднаш. Единствениот погодок за гостинската екипа беше дело на Талевска. Денешниот натпревар беше супер од моја гледна точка. Сепак Атлетико се млада екипа, имаат добар просперитет. Се надевам дека и ние ќе имаме на понатамошните утакмици повеќе голови, повеќе вакви игри, бидејќи ова беше добра игра многу и за нас и за нив. Се надевам дека ќе имаме многу успех. Им посакувам и на нив многу успех. Тоа е се. Па добро, тие се поискусна екипа, ние сме многу премногу млада екипа. Нашето време допрва ќе дојде, честитки за заслужената победа на домаќин. Екипите на Љуботен и Статов и АС Юнајтед го делат врвот на табелата во Првата женска фудбалска лига на Македонија со по 13 бодови. Фудбалерките на Шкендија со победата над Атлетико сега имаат шест бодови и се искачија на деветата позиција на табелата.